е мелем за душа. Вика, живеј здраво и секој ќе ве слуша. 129 лековити билки во неговата книга ги има. Сонив луѓето сака да ги лечи. Добриот глас за неговата нова книга се слуша. Ја објави искрено и со душа. Дами и господа, денес во Урбан Так, Драган Јованов. Драган, добро ни дојде. Добро ве најдов. Драго ни е. Да, одлично баш. Овој пат се потрудивме. Оливот. Да, ќе заборавам да влезам во емисија. Браво. Е, имаме нешто ново. Сега нешто ново имаме. Да презентираме. Средихме со стресот. Стресот средивме. Одлично влие, мора да го земете тој чај. Помага на вистина, смирува и тоа треба да не биде дело секојдневието. Точно, да. Ова денеска е заштита на црниот дроб. Многу важен орган, нели? Да, многу често има, многу често, скоро секој трет до четврт човек има проблем со црниот дроб, поради начинот на исхрана, поради стресниот период, брзото темпо на живење. И па има и други работи, меѓутоа, ајде да кажеме, има од преголемо конзумирање на алкохол, на медикаменти може да се оштети црниот дроб, односно и да се замасти од зависни од начинот на исхрана. Затоа денеска баш ми беше така замислата да говориме ето околу заштита на црниот дроб, заради тоа што стварно има поготово младите, ние младите, така. Значи имаме проблем стварно со црниот дроб. Секој трет до четврт. Тоа е, па за жал, меѓутоа има заштита, ете, природна заштита која не штети, само може да помогне на организмот, на црниот дроб, ете, така да се прочистува организмот од сите тие токсини, пошто нели црниот дроб е лабораторија на организмот. Так. И да ги прочистиме тие токсини, да немаме проблем. Е сега се договориме ќе го правиме, ќе го пробаме тој чај. Е сега домаќинкава да ја прашам како би ставиле чај без лажичка. Трена, магично одам по лажичка. Ајде, ќе се види. Се враќам за кратко. Од пријанска гледам дека нема лажичка, викам тука нешто ми. Може ми традиционално со прстопот. Да. Прстопот традиционално можевме. Чекај само да видам, јас би сакал да го отворам, а нема, треба да го скинам, нели? Да, слободно. Може да го скинем? Слободно, слободно. Сакам да мириснам. Ми треба лажичка. Искрено не можам да... Па не, нема овој чај. Веројатно не би предпоставил од што е. Да, нема специфична миризба таква, овој чај и не е како камелицата, како да речеме маточина, да што правиме момент нането, кој има баш онака пријатна арома. Овој чај не е баш со таква арома, меѓутоа е доста корисен за луѓето кои имаат проблем со црниот дроб. За прочистување. Земав и голема и мала за секој случај да не се враќам по два пати. Сега да прашаме кој има проблем. Има три, спаси мисли десерт пиво, така. Зависи кој. Ова мислам дека за Спасија. Само да ви покажам. Голема супер, супер налад. Ама може... Ама тоа е доза за два дена ќе биде. Да, да, да. А не пие најнаш, нема гајле. Чим се билки во прашање, нема гајле, нема... Нема проблем, да, тоа. Да. Повели лажичка. Така, значи, како што секогаш кажувам, значи, по едно кафено лажиче се става во 200 мл зовриена врела вода. Така, значи, не смее да се претера, дозволено е како оди тоа? Па видете, зависно за колку е да речеме дали е замастен дроба, зависи кој што имам, кои се здравствените проблеми, значи во зависност од тоа е оди количината на еве на чајот. Меѓутоа кафено лажиче е доволно за почеток, кога ќе се почнува некоја терапија без разлика за кој здравствен проблем, подобро е да се почне првата недела со кафено лажиче. Па потоа да се зголеми дозата супена лажица, може да е и две супени, зависно. Затоа што секоја програма која се е на база на лековите растенија е од минимално треба да е една недела до една година. Е, сега сакав да прашам во најновото интервју кое што ти е за еден од најпознатите вестници или портали во Србија, така? Да, за магично билје на едно од најпознатите списанија кое е во Европа, која се занимава со лековите растенија, односно ги проучува и од луѓе кои пишуваат. Да, претпоставувам дека е чест што нели те има во тоа списание и во тоа интервју велиш дека не може ништо со чајот да се направи преку ноќ.
и дека не треба едно пиење за да се реши проблемот. Па сега некако логично ми се надоврзува на овој муабет дека треба од минимум една-две недели па се додава. Да, морам тука да те надополнам, бидејќи ние се јадеме фастфуд како народ, нели? И сега мислиме ќе се напиеме чај и готово тоа ќе исчезне, се ќе се регулира. Меѓутоа не е тоа така. Тоа е процес на видете, на пример во моментот кога ќе се пријадеме од фастфуд, добро би било да се напиеме чај, да речеме некој што го заштитува или прочистува црниот дроб како за заштита на тој ден. Меѓутоа, континуираното конзумирање на таква храна треба поголема, ајде да речеме, поголема контрола со лековите растенија. А во списанието баш на магично биле за Београд, за Белград беше ме прашува дали како треба да се почне со тие лековити растенија, едно прашање имаше баш интересно. Луѓето најчесто со еден чај во текот на неделата не правиме ништо, меѓутоа бенефитот за тој ден е голем за организмот, заради тоа што дали го прочистуваме организмот, дали за стомак конзумираме чај, дали за срце или за смирување, без разлика како и да е. Бенефитот е за тој ден, меѓутоа континуираната употреба на лековитите растенија тогаш е бенефитот во подолг временски период, минимум 2 недели, минимално 2 недели треба ако веќе некоја терапија земеме со лековити растенија да го заштитиме својот организам. Има повеќе здравствени заболувања, најчесто мислам поготово овде на Балканот после све што се случуваше на назад години, има доста секој трет или четврт човек е заболен од канцерогени заболувања, исто така проблеми со црниот дроб, проблеми со срцето, проблеми со гениталиите жените, секоја трета, четврта жена или млада девојка како и да е. Значи тоа е проблем со тоа што статистичките податоци мои баш не се најсјајни за баш за кажување, меѓутоа тоа е реалноста, треба да се избориме, треба да се бориме, ова е едно нешто што го имаме најздраво. Значи стално кажувам бе наредни 30, 40, 50 години, па и 100 би рекол, едно нешто што ќе остане најздраво ќе биде лековитото растение, кое се во планините, меѓутоа не секаде, значи на чисти, само во чисти предели. Так. Со тоа што и листовите од лековитите растенија има лековити растенија кои може да се конзумираат, така, нели кажуваат дека мора да земаме некоја вештачка храна која не може да се нахрани човештвото, мислам тоа не е точно. Така. Значи тоа не е точно по мене, тој став не е точен и лично по мене дека има други начини алтернативни да се нахрани светот, не мора да. Зборувате за ГМО? Да. Да, да. Значи најчесто се форсира тоа, се надевам дека ние како држава во иднина нема да дозволиме такво нешто. Сега за сега сме некако добро се држиме, бидејќи сме земјоделска земја, меѓутоа дека во иднина ќе се отвори една лабораторија која ќе ги испитува тие семења и секој кој ќе донесе, треба, наречеме секој кој сака да сади нешто, првен да се провери во таа лабораторија дали е генетски модифицирано, ако е генетски модифицирано да не може тоа веќе да се засади на нашата почва. Да, да. Така. Тоа е многу. Мора треба да внимаваме, ние сме мала земја, мал народ, ако не внимаваме за едно 10 години, ние сме сега важиме како земја која е со релативно добра храна за разлика од бившите простори, па и во Европа, можеме да се пофалиме, пошто сме и аграрна земја, нели? Меѓутоа треба премногу да се внимава бидејќи во рок од 10 години да се сочуваат и автохтони семиња кои се. Значи има доста луѓе кои во руралните предели ги чуваат и автохтони семиња, и автохтони и илјадници, и илјадници гроша што би рекле по старо ќе вредат во после 10 до 20 и 30 години. Само треба да знаеме и така да ги разгледуваме. Да ги сочуваме и треба да се внимава, малце да се води контрола околу тоа. Три прашања минимум веќе во меѓувреме ми дојде на памет. Првото ми е додиме со првото. Ајде. Кога веќе зборуваме за чајот за црниот дроб. Ова е мешавина од неколку билки? Да. Најчесто комбинациите на чајеви се мешавина, може да и еден чај. Значи не мора да значи дека секој е, мислам секоја ете таков кизе за некој производ дека мора да има 3, 5, 10, без разлика може да има едно, а може да има и 3. Так. Или повеќе компонентни како ги викаат кажано чаевите. Така, кои билки тогаш действува на црниот дроб? На црниот дроб најјако лековите растение кое делува доста на црниот дроб добро е магарешкиот трн. Магарешки трн, да, тоа на пример цвет што има лилаков, да. Тоа ги прават и овие што се како капсули, силемарин, што ги користат луѓето, да речеме, ајте за побрзо прочистување или заштита на црниот дроб или кои има здравствени проблеми. Исто добро и гловарчето, што го напоменавме минатата емисија, тоа е добро и за црниот дроб, и за
крвта, добро е. За оние луѓе кои имаат проблем со леукемија, е доста добро. Со малку ударна терапија од гловарчето, има канадско истражување за тоа. Има повеќе, ама меѓутоа ти овие две лековите растенија се најјаки, кои дале најдобри ефекти. За заштита на црниот дроп има и други кои се поблаги или послаби, да речеме, лековите растенија, меѓутоа делуваат исто. Да, а резултатите за колку време се видливи, бидејќи знаеме станува збор за растение, тоа е процес, нели, кој поминува низ нашето тело, заздравува. Значи да не очекуваме за брзо време, на пример, за два дена готово се да биде во ред, треба да бидеме трпеливи, така една недела. Ако обставува збор за црниот дроп, замастен до една недела, меѓутоа до една недела со континуирано потреба на чевите, три пати дневно, половина час пред оброк и со внимавање на начинот на исхрана. Значи многу е битен и тој начинот на исхрана да е по постна храна, варена храна, да е повеќе течности, да. Значи тие маснотии и такви конзервирана храна да не се конзумира благи работи, така има ред други работи, има доста. Да. Има со чевиве сте заштитени во текот на целиот ден, меѓутоа мора да се внимава и на начинот на исхрана за побрзо да оди процесот на кон излекување, ајде да речеме или кон заштита на црниот дроп, да не е замастен, ете, без разлика за што правиме, за разлика за кој здравствен проблем, за што би било тоа. Има доста комбинации, има доста комбинации, мал милион има комбинации, меѓутоа јас секогаш кажам треба да се сврнеме кон природата. Так, стварно така, треба, затоа што тука нема штета, само имаме добитка. Бенефит. Да. Тука би се надоврзал со второто моје прашање кое што ми дојде на памет. А секогаш сум се запрашувал колку е голема како разликата... Како се запрашуваш, вака? Малко. Во пролет се запрашувам обично. Напушти куќата на големиот брат Тамбола. Она вакуина! Полажица, кутлача за тебе. Е, тоа више ударна, преударна доза ќе биде. Да. Ако не е лошо. Максимално, се за природа. Максимално чистење на црниот дроп. Баш, од една шоѓа. Не обрека ќе не пати смеја, готово. Значи, ова не е цело недела. Има нешто до камермана што со телефонот таму, да. Сакав да прашам... Чита за црниот дроп, не примети, за црниот дроп истражува. Да. Сакав да прашам, која е разликата меѓу природно набраните билки, чајот, еве конкретно кантарион, да речеме, или може да го набереме и може да го купиме. Видете која се работи. Што содржи купечкиот? Па... Кој е твојот став, кој е твоето лично искуство? Колку реално тоа е целосно природно и дали е подеднакво бенефитот кој што го добиваме е исти? Па не е исти. Она што собираме во природата, лековито растение, целосно, сите оние ги има хранливи тие лековити состојки, целото растение кое ќе нели се стави со половина литар врела вода, па за цело семејство да конзумира чајот. Овие што се, да речеме, во кесички. Или само еден. Или, да, или само. Зависи. Субтилно ќе гледаме кон луѓето. Овие во кесички што се, за оние кои се со брзо темпо на живење, со премногу обврски, не е исто. Разликата не е, тоа, разликата е поголема, да. Бидејќи тоа пак или со машинки, со... Па и... процесот е подруг, не е тако. Значи, јас препорачувам природни, значи чаеви, кој може, кој не може, секако и тоа не, би, не е на одмет и тоа да се конзумира, меѓутоа по-пријатно и по-здраво е, нели тие од... Да, бенефитот е поголем. Еве јас на пример еден период имав проблеми со несоницата и прочитав дека маточина е многу добра. Си набавив чај од маточина и резултатот не беше добар. Чекам една недела, чекам две недели, третата недела веќе почна да влијае. Затоа предмалку споменав дека треба трпение, зависи нели се за кој вид на чај станува збор. Да, да. Дека резултатите доаѓаат отпосле. Па отпосле, да, затоа треба подолгорочно се конзумира, треба да се истрае, што ви рекле. Трпение треба да има со билките, меѓутоа после тоа е стварно за здравјето е подобро. Без разлика кога доаѓам, ние ги пиеме само во зимскиот период чевите, меѓутоа треба и во летниот за детоксикација на организмот во пролетниот. Затоа што после и да треба да дојде до некои бактерии, вируси, настинки, нема да биде во таа мера. Значи, ако треба за недела, дена до 10 дена, како антибиотици, што не конзумираат супи и други работи, ова ќе биде за 2-3 дена и ќе помине многу побрзо.
Знаете што, цело време правите заштита на организмот со билките, да? Затоа треба правилна употреба. Не, и секојаш кажувам, не на своја рака. Ај овие што се познатите чаеви, но што во јавно што вртате тоа, да. Меѓутоа, сите оние други, кои ќе слушнеме или прочитаме нешто по интернет мрежите, не е се тоа вистина. Точно. Треба да се внимава и од каде се чита, и мислам и што се применува, затоа што многу луѓе и грешка би направили, или па ќе нема да делува таа комбинација и по тоа не веруваат во лековитите растенија. За да има бенефити кон здравјето, треба правилна употреба на лековитите растенија. Многу е битно, веќе ако се конзумира чајот за здравје, треба да се внимава. А како е за уживање, тие што се познати чаеви, ние сите ги конзумираме. Ке одеме на кафе или без разлика со пријатели, чисто за уживање, yes. Така можеме да ги конзумираме, не. Сите оние други, не, треба да се внимава. Има ли правило кога треба да се пие чај? Дали тоа пред јадење, после јадење, во кој дел од денот? Зависи. И дали треба да биде чисти чај или може да се додаде засладувач, лимон, јумбир? Јас најчесто препорачувам половина час пред оброк да се конзумира чаеви. Пред оброк, да. Или еднаш, два пати, три пати, без разлика кој како уме. Меѓутоа, или за здравствен проблем некој. Така, по мене е најдобро. Јас по моите истражувања така е најдобро. За засладувач не би препорачал никаков засладувач. Подобро чаевите да ги конзумирате без засладувач. Значи, дури ни мед, не било како? Ништо. Мед може, доколку е некој, да речеме, горк чај, пример, како црвениот кантарион. Така. Стварно е, не е пријатен за конзумирање, иако е доста, доста здрав. Така. Тогаш мала количина, да речеме, на едно кафено, половина кафено ладице, малку засладувач мед да ставите органски, нема проблем никаков тоа. Така. Меѓутоа, по-добре без засладувач да се конзумират. Има луѓе кои не може да ги конзумират чаевите без засладувач, меѓутоа, мојата препорака е да биде без засладувач. А како вас ви започнува денот, со чај или со кафе? Видете, јас чај, 5 чаја дневно пијам. Наутро кога ќе станам и чајот и кафето стои тука. Да. Паралелно. Паралелно, точно. Кофеин колку сакате во текот на денот за енергија. Навистина, по 5 чаја дневно конзумирам. Од наутро, различни? Па разли. Да, од наутро кога ќе станувам во 6:30, 7:15 сум на работа и до 4 часот чаеви 5 сигурно пијам, може и повеќе некојш да ми се соберат. Така. Па пијам камилица, пијам нане, пијам маточина, пијам планински чај, пијам од шипка, пијам брусница. Во зависно што имаме, така на работа или што ќе во текот на денот јас ќе си смислам или ќе си, ама ова што е за заштита на црниот дроб, доста често го конзумирам, бидејќи конзумираме храна таква како што конзумираме, стресови, брзото темпо на живење, најчесто е тој, овој чај сега што го донесавме во телевизија. Најчесто е тоа, бидејќи некојаш, например, се случуваат работи под преголем стрес, преголем напор, работа, не мора да значи дека нешто треба да се искам да конзумирале храна некоја или нешто, мислам на. Јас само ќе побараме од режија дел од фотографиите кои што ги имаме за Драган, од неговата промоција на книгата која што веќе е дел од нашата библиотека. Супер ни се најде, уште не сме ги прочитале рецептите. Сите, да. Ама бидејќи знаеме дека денеска ќе ни бидеш гостин. Еве. Да. Ова е најновата билка. Ова е билка, кипискус. Тарам! Фикус. Пијат ли младите чај? Да. Особено сега во летниот период, бидејќи нели имаме некои... Па во летниот период не толку. Има значи, млади кои конзумират, меѓутоа не толку. Повеќе во зимскиот период. Баш да се надоврзам на предходниот моабет, треба да се конзумира во текот на целата година. Затоа што сега во летните периоди кога ги конзумираме чаевите правиме детоксикација на организмот, прочистување, зимскиот период што е наталожено, спортуваме, движиме, така да. Нонстоп поскали сме. Нонстоп поскали. Треба да се смени и она свест, бидејќи нели неодамна седнавме со Тино тука во близина, јас нарачав чај од нане и као чекај зошто чај од нане сега овој период топло е. Некако и да, чудно реагираат, морам да признам. Ја немаме си уште таа свест. Па ја немаме таа свест, на пример во Србија, во Хрватска, во Словенија тие конзумираат. Значи малку е повисока свеста од кај нас. Заради тоа што не знам дали повеќе се определени на такво нешто и секоја година одам на конгрес кој е бившито и у простори, плюс од Европа и од целиот свет има.
малко повеќе се понапредни околу тој дел, мислам понапредни, свеста е поголема околу тој дел. Иначе за понапредни не се, значи тука се сите горе-доле и тоа свеста е малку на повисоко ниво. И да го смениме она ај на кафе, ај на чај нека биде. Да, ај на чај. Или па може и ај на чај и на кафе. И на кафе. После кафето. Е, па утре ќе ти пратам слика што ќе пие. Важи, важи. Да видиме дали ќе биде тоа кафе или чај. Може. Одлично. Ти благодариме многу за гостувањето. Да. Те чувствуваме многу близок, иако само две средби сме имале до сега. И отворени сме за било какви интересни идеи, настрана од сите шеги, сепак едуцираме и даваме до знање дека треба да си ги заштитиме сите овие билки, да ги береме од онаму каде што е чисто и да ги консумираме, бидејќи го заштитува нашето здравје. Така, да. Благодарам. Благодарим уште еднаш.